Почитувани граѓани, уште еднаш огромна благодарност за сите вас кои излеговте да гласате и која направивте македонската демократија да биде европска, така како што ни личи. Најдоброто доаѓа од СДСМ и коалицијата и е подобро од ВМРО-ДПМНЕ. СДСМ победува во Скопје. Петре Шилегов ќе биде новиот градоначалник, бидејќи води уште во првиот круг пред Данела Арсовска. Покрај град Скопје, СДСМ победува уште во првиот изборен круг или води и влегува во водство во вториот круг во најмалку 25 и повеќе општини. И тоа Струмица, Крива Паланка, Делчево, Крушево, Ресен, Дојран, Валандово, Богданци, Беро, Кривогаштани, Кочани, Карпош, Центар, Провиштип, голема предност во Шуто Оризари, во Пекчево, во Демиркапија, во Демирхисар, во Маврово Ростуше, предност во Македонска Каменица, во Чашка, во Росоман, во Ново Село, во Старо Нагоричане, во Лозово и се разбира на ниво на град Скопје. А пред ВМРО-ДПМНЕ убедливо водиме и во други македонски општини, каде што или немаат кандидати, или водиме пред нив, како што е Куманово, Долнени, Дебарца, Струга и многу други македонски градови. Повторувам, СДСМ до овој момент победува или има сигурно водство во овие над 27-8 општини. Тоа што ВМРО-ДПМНЕ и рационално, нерационално, се обидува да конструира лажна еуфорија, е показател за политичката неукост на Мицкоски. На него му порачуваме, ова не е арена за навивање, ова е надпревар за да се обезбеди подобар живот на народот во секоја општина. Локалните избори секојаш имаат и втор круг, затоа кочи Мицко. Граѓаните знаат, СДСМ го има најголемиот коалиционен капацитет на македонската политичка сцена. И тоа во историјата на плурализмот во Македонија. Прогресивната и демократска опција, односно СДСМ и најголемата, најразнолика коалиција, најдоброто за мојата општина, ќе ги добијат овие избори, бидејќи Северна Македонија, членка на НАТО, со завршен попис, никој не може да ја кочи и мора да иде напред. СДСМ ќе освои поголем број на градоначалници во споредба со ВМРО-ДПМНЕ. Прогресот ќе доминира во најголем број од општините. СДСМ победува и во град Скопје, ВМРО-ДПМНЕ е поразено во град Скопје. Благодарам.